Година в година расте бројката на разводи на Истокот. Статистиката покажува дека од минативе две години бројот на поднесените барања за разводи се зголемиле. Значи, во Основниот суд во град Штип во календарската 2013 година се заведени 119 тужби за развод на брак, а додека во 2014 се заведени 132 тужби за развод на брак. Во календарската 2015 година се заведени 14 предмети за развод на брак. Тоа се претежно релативно млади парови на возраст од 30 до 40 години, вели Стојан Михов, портпарол на Основен суд Штип. Сепак постојат повеќе причини за да се резултира на ова. Сите бракови со мал дел на процент се разведуваат поради нарушување на брачните односи до степен на неподносливост, а додека мал е делот од браковите кои се разведуваат по заемна согласност на брачните партнери, што значи брачните партнери постигнат договор меѓу себе да ја разведат брачната заедница, со тоа што мора, доколку и има деца, значи да се договорат и на кого ќе бидат доделени децата на чување, воспитување и одгледување. Но според психолозите, некои од разводите се како резултат на социоекономската нестабилност, како и нерешеното стамбено прашање со кој се соочуваат младите брачни парови.